За пръв път по 30 години в Щипската населба Три чешми започна асфалтирање на неколку улици, кои до сега им создаваа проблеми на жителите. Временските услови дозволуваат да денеска се отпочне асфалтирање некаде на пола километар улици во населбата, тоа се пет улици. Со тоа село се заокружува инфраструктурата во оваа населба. Значи канализација имаат, водовод имаат, асфалтирани улици имаат, имаат убава црква, оградено училиште, стадион, спортски терени. Сите до сега реализирани проекти во Општина Штип се во согласност од одлуките на Советот. Донесовме одлуки и сите тие одлуки, како градоначалникот ги реализираше, денеска отвараме пет улици, во наредните денови престојат уште многу отварање, уште многу улици и сето тоа ќе биде за добро на градот и на Општината Штип. На свеченоста по повод отпочнување со асфалтирање, своја обраќање има пратеникот Димков и координаторот на Обштински комитет ВМРО-ДПМНЕ Штип Ивановски. Гледаме една градска експанзија пред се во асфалтирањето на улици и овие неколку улички што остана од пред 20 години ќе бидат за добро на граѓаните со надеж дека и ќе се прават уште многу други проекти. Во нашите слогани за локалните избори 2013 година беше избери дела, Македонија се сака со дела, почитувани со граѓани, вака се сака Штип, вака се сака со макотрвна и неумрна работа и реализирање на ветените проекти, а не само празни зборови и продажба на демагоги. Калта и неравните улици ќе бидат минато. За жителите, ова е уште еден проект кој се реализира во соработка со местната заедница. После 40 години поставување на овие улици, сега дојде ред да таа се асфалтира. Е, сега со ова поновување, со овие улички што ќе ги дотераме, ја мислам дека ако не повеќе бран за 15-20 години ќе бидеме мирни во селото. Со улиците. Па нема, тоа е најбето едно, по едно се веќе завршуваме и така остануваме на младите, нека живеат оно што го ние правиме, да речиме што вика тај. Останува во наредниот период да се асфалтира падот кој води до гробиштата, со што целосно ќе се заокружи инфраструктурното уредување на населбата Три чешми во Штип.